Хјундаи и Ивеко ги здружија силите во потрага по вистинската насока кон иднината. Двете компании потпишаа писмо за намери за да ги испитаат можностите за потенцијална соработка во повеќе разни области. Конкретно се споменуваат заедничките електрични и водородни технологии, автоматизацијата и конективноста на комерцијалните возила. Иако ова треба да подразбира и меѓусебно поврзување и взаемно снабдување, сепак проценката е дека акцентот ќе биде ставен на возилата на водород. Иновативните технологии на сите овие полиња подразбираат и понатамошни заеднички чекори кои секоја за себе двете компании независно би ги преземале во согласност со своите стратегии. Сепак јасно е дека без разлика на нив, Ивеко и Хјундаи делат заеднички интереси и желба за лансирање на комерцијално достапни нови технологии кои ќе бидат основа за понатамошен развој кон еколошки неутралниот транспорт во Европа и пошироко.